Спроведувањето на рамковниот договор и реформите, спорот за името, како и престојниот извештај на Европската комисија за Македонија, биле теми на денешната средба на еврокомесарот Штефан Филе и премиерот Никола Груевски. Посетата на еврокомесарот Филе е потврда на поддршката што ја дава Европската унија на Македонија, истакна Груевски по средбата. Разговаравме за постигнатите резултати и престојните активности во клучните реформски области, пред се во правосудството, државната администрација, борбата против корупцијата, економските реформи, спроведувањето на Охридскиот рамковен договор. Воедно изразив уверување дека владата на Република Македонија ќе продолжи посветено да работи на унапредување на степенот на примена на ЕУ стандардите во македонското општество, пред се заради подобрување на животниот стандард на граѓаните на Република Македонија. Премиерот очекува во престојниот извештај реално да биде оценето се она што е постигнато, а што се однесува до спорот за името Македонија и понатаму останува конструктивна во преговорите кои се водат со Грција. Забележав развој во реформите на судскиот совет и усогласено со ЕУ политиките во неколку важни полиња, сепак постојат недостатоци во одредени области, потребни се одредени мерки за да се осигура дека судиите и државните службеници се вработуваат според заслуга, нагласи Филе. Тој уште еднаш истакна дека е неопходно решавање на проблемот со името за забрзување на евроинтеграциите, при што нагласи дека во врска со овој проблем тој е оптимист. Што се однесува до прашањето со името, да, јас сум оптимист. Мислам дека последните месеци постои ново чувство на доверба помеѓу двајцата премиери, премиерот Груевски и Папандреу. И сметам дека двајцата премиери се посветени на решавањето на ова прашање. И ги охрабрувам и двајцата да го сторат тоа колку што е можно поскоро. Пред средбата со премиерот Груевски, еврокомесарот Филе оствари средба и со вице премиерот задолжен за европски прашања Теута Арифи.